Зелник со прас и урда. Половина коцка квасец, 100 милилитри млака вода, лажица шеќер, лажица брашно. Се меша и додека да се активира квасецот, го подготвуваме филот. Три праза се сецкаат на ситни коцки. Во намастена тава го тураме празот. Посолуваме, додаваме црн бибер, мешаме и додаваме 100 милилитри вода. Затвараме со капак и го оставаме 5 минути. Потоа додаваме 500 грама урда и две јајца. Мешаме и го оставаме да се олади филот. Во длабок сад го тураме квасецот, 200 милилитри млака вода, лажица сол и мешаме. 800 грама брашно додаваме преку сито постепено, со мешање, за да стане густа смеса. Потоа го месиме со рака, додека да стане меко тесто, да не лепи на рацете. Формираме долга векна и го делиме на 10 еднакви делови. Од секој дел формираме по едно топче. Од секое топче формираме диск од 20 сантиметри. Го ставаме во чинија и го премачкуваме со 250 грама растопен маргарин. За долната кора користиме шест топчиња, се редат по истиот редослед. Горната кора не се премачкува. Се покрива со растеглива фолија, се остава 15 минути во фрижидер. И горната кора се прави по истиот редослед. Откако ќе ја намастиме тавата, ја вадиме чинијата со тесто за долната кора. Се расукува кора поголема од тавата. Згужвана се реди во тавата, врз неа се тура филот. Со горната кора се повторува истата постапка. Се сучи поголема кора од тавата и згужвана се реди врз филот. На крај, од двете кори се прави витка и така се завршува зелникот. Се пече во загреана рерна на 220 степени 30 до 40 минути. Да шета во тавата кога ќе ја протресеме. Подгответе го и вие и споделете го со вашите најблиски. На здравје!